Буџетот за до година е скроен на 5,5 милиарди евра. Дефицитот ќе биде над 1 милиарда евра. Со нова тенденција за на задолжување кон странските пазари и дома преку обврзница. Дали ќе се соберат доволно од даночните обврзници? Како ќе се интервенира за поголемите плати во јавниот сектор и трансферите кон пензијскиот фонд за зголемување на пензиите? Ова издание на Трин, гостин е Павле Гацов, даночен експерт. Добре дојдовте во емисијата. Благодарам, добро најдов. Господин Гацов, заврши скенирањето на финансиските буџети од страна на ММФ. Платите може негативно да влијат на инфлацијата, а коридорите 8 и 10 до година веќе стануваат ризик за буџетот. Дали со ваква политика економска може да се издржи во услови кога 2024 година е изборна година? Вие доволно кажавте со атрибутот дека изборна година. Очигледно дека во избори треба да се влијае на гласачите, да се одоброволат, да гласат за овие политики. Тоа се прави или преку плати, или преку покажување на некои јавни инвестиции. Овие две алатки ги користи актуелната влада, ќе ги користи и секоја друга, бидејќи пред изборите ние сме сведоци дека постојано тоа се случува, но дали има капацитет македонската економија тоа да го издржи, односно македонското стопанство, бидејќи на крајот на криштата сите јавни расходи генерално се алиментираат од стопанството. Значи, стопанството треба да обезбеди доволен износ на даноци кои што ќе влезат во буџетот, па понатаму од буџетот тоа да се рефлектира еве преку инвестиции, зголемени плати и така натаму. За жал, кога имаме избори, економијата има извесен застој, особено во оној период кога нели има изборен молк, не треба да се прават некои посериозни јавни набавки, не треба да се афирмираат таквите јавни инвестиции. И постои еден, би рекол јас, условен рефлекс на бизнисот да исчекува. Тоа исчекување значи дека нема никој да загриза посериозно во некакви инвестиции, очекувајќи расплет од изборите за понатаму да се забележат, односно да се знаат новите економски политики на истата можеби или пак на новата влада што би дошла после изборите. Дали ова значи дека буџетот за 2024 е нереален, дека државната каса е пренапумпана, се подготвуваат за изборно подкупување кај граѓаните? Новата влада ќе креира нов буџет. Тоа е факт. Значи, овој буџет би траел, ваква структура на буџетот би имале само до изборите. Дури и оваа истата влада да го креира, да победи и да креира нели политики и понатаму, ќе треба нешто да промени. Така да во овој контекст, јас само би рекол дека овој буџет има смисла додека влада е оваа влада. Во овој контекст, ветувањето за поголеми плати, поголеми пензии, не го препознаваме ние никако поинако ако економијата не испорачува таков раст. Очигледно дека 1,9 е генерираниот раст за 2023 година, толку е прогнозата, еве да надминеме 2%, да се обезбедуваат пораст на платите од 10%, да се 5,3 на пензиите се очекува, или во март треба нова калкулација, минималната плата повторно да расте и така натаму. Очигледно е дека премногу трошиме во однос на тоа колку пребираме. Што значи овие проекции на економски раст се нереални? Генерално да, односно значи дека се темелат на преоптимистички прогнози, Односно дека треба да има ретерирање, инаку ова ќе се сведи на дополнителен пораст на долгот. И во текот на едната година планирано е државата повторно да се задолжи со 1,2 милиарди евра за да го покрие дефицитот и да се отплаќаат старите долгови. Само по основ на камати до година, ние треба да вратиме 450 милиони евра. За да знаеме дека некои во минатото не се однесува домакински трошејки и буџетските пари. Дека сакајќи да се представи поубав од што е, земал туги извори на финансирање, за во тој период дали да ги подели во плати или да отвори некаква инвестицијичка која што не испорачала раст на бруто домашниот производ од 3,5, 4,5, 5,5, туку останавме повторно 2 до 3 и тоа со релативно би рекол мали ефекти во можност за генерирање, значи има раст кој што значи еве капитална инвестиција од типот не знам енергетика на пример.
тоа генерира нов можен развој нена, за разлика од некакви инвестиции од типот, не знам, игралишта, болници, кои што можат да ги подобрат јавните услуги, но сами по себе не додаваат, не создаваат можности за нов раст. Но дали генерално можеме да ги сервисираме долговите? Дел од вашите колеги ќе речат се додека можеме да се задолжуваме, можеме и да ги сервисираме долговите. Знаете како, ние ги сервисираме долговите со нови долгови. Така да ако одговараме од тој тип, додека ни даваат, ние ќе ги сервисираме. Но е еден момент, може да се случи сценариот типот, слушајте, ови се презадолжија да подвлечеме црта. Додека не го вратат она што го должат или поголем дел од она што го должат, ново задолжување нема да им овозможуваме. Или ќе ги задолжуваме по уште по-ригидни услови, по високи камати, по кратки рокови и така натаму. Владата се фали дека сега долгот го намалила и дека тој изнесува под 60%. Потоа вели дека инфлацијата спласната, меѓутоа фактите говоре дека граѓаните и натаму се задолжуваат за да отплакеат на некој начин и стари долгови, бидејќи ценовниот шок влие врз грбот на граѓаните. Некои параметри одат во прилог на ова што го кажува владата. Например, оди во прилог падот на инфлацијата. Очигледно дека трендот е запрен, пикот веќе не може доди нагоре, дека очигледно или ќе се задржи значи, тој тренд на висок раст, но сепак умерен од аспект на она што беше, или пак намалување. Тоа е прва работа. Втора работа, кога зборуваме за процентот на јавниот долг, тој се мери во однос на бруто домашниот производ. Но пазете кој? Проценет. Тоа значи дека оно што мери, тој сами проценува колкав ќе биде бруто домашниот производ што се калкулира во однос на јавниот долг. Така да, во овој момент ние имаме проценет бруто домашен производ од 14,4 милиарди евра. Дали тоа ќе го реализираме? Но пазете, зборувам, бидејќи веќе и еврата кога ги споредуваме, не е она вистинското. Пошто ние, иако имаме замрзнат курс, 61,5-62 евр, со истите евра вие веќе не можете истото нешто да го купите на пазарот. Така да и реалното споредување во евра веќе не ги дава оние квалитетни информации што ги даваше можеби пред корона кризата, односно до 2018-2019 заклучно. Во овој контекст сакам тоа да го напоменам. Оно што сака да се представи поубав ќе избере параметри што не му одговара да ги представи како најважни. Во долгорочната фискална стратегија 2022-2026 пишува дека стабилизацијата на јавниот долг е можна со намалување на буџетските дефицити или со раст на бруто БДП. Што доколку не испорачаме пристоен економски раст? Очигледно е дека ние ќе продолжиме да се задолжуваме. Бидејќи дефицитно се финансира нашата економија. Еве за информација, некаде до 2018-та заклучно, 2019-та пред короната, секој година дефицитот беше нешто околу 200 милиони евра. Тогаш одеднашка заради јасни причини рипна на 800, но после тоа не се намали на 200. Следните 21-22 се намали на 600, односно на 500. Значи, ние веќе имаме дефицитно финансирање двојно поголемо од оно што не беше пред короната. Така и јавниот долг. Пред короната, годишно, отприлика 300-400 еве, општо зборам да не ги бомбардираме гледачите со точни суми, за време на короната 942 милиона евра зголемување годишно на јавниот долг, но се вративме на 600 на 500 милиони евра задолжување, не то зборувам годишно. Очигледно го подигнавме летвата на задолжувањето во апсолутен износ, што се разбира не зборува добро за здравјето на македонските јавни финансии. Сејте Трин, гостин во емисијата Павле Гацов, даночен експерт. Господин Гацов, уја по објави листа на фирми кои се ДДВ должници, меѓу нив и фирми на семејството Мијалков. Дали е тоа влез за прогласување стечај? Генерално не. Значи, може да се покрене стечај, но овде се треба да се покренат алатките за наплата, кои што се уредени со законот за даночна постапка. Управата за јавни приходи може да влезе во заплена на некој имот, нели да се обиде да наплати, да бара банкарски гаранции и така натаму. Управата за јавни приходи според последниот податок што е објавен пред неколку дена, побарува за неплатени давачки околу 160 милиони евра. Значи, очигледно таа сума ако успее целосно да наплати, се разбира тоа е теоретски, нема да може никогаш до крај.
значително ќе влие на ликвидноста на македонскиот буџет. Но една друга работа што никој не ја кажува. Македонските јавни предпријатија во собственост на државата, и акционерски друштва и така натаму. Здравствените установи, општините, општинските предпријатија, буџетски корисници од прв ред имаат долг само за ова до крајот на годината околу 600 милиони евра. Следните две години уште нови 200, значи вкупниот долг тие сепак се чеда на државата и на општините. Уште 200, вкупно 800 милиони евра на обврски кон деловни субјекти, кон стопанството, значи зборувам за должничко доверителни односи. Купена стока неплатена, не знам, користена услуга неплатена, изградено неплатено и така натаму. За такви односи се зборува. Така јавните финанси не само во буџетот. Треба да се гледат, бидејќи буџетот е биланс на успех. Тој функционира на принципот наплатив платив. Ние треба да побараме и колку побаруваме, бидејќи тоа не е наплатено, и колку должиме, бидејќи пак не е платено на нашите доверители. Рече си 40% од најпрофитабилните фирми не платиле солидарен данок. Тоа е загрижувачка информација. Предпоставувам, значи, една од причините, предпоставувам дека може да е неликвидноста, а втората е дека очекуваат некоков расплет од аспект на покренатата иницијатива до Уставниот суд. Законите кај нас се носат за да се применуваат. Очигледно дека овие компании треба да се уплатат данокот. Ако се случи нешто поинаку со таа очекувана разврска кај Уставниот суд, се разбира дека државата треба соодветно да реагира. Многу чудно е овде што некако под летвата помина финансиските институции. Значи испадна дека екстра профити остварувале сите други, само банките не. Зошто се изоставени банките во однос на солидарниот данок? Тој што го креирал законското решение, очигледно правил симулации. Компромиси. Симулации, да, пробувал. А бидејќи тие во континуитет имаат високи профити, така да и маргината од ова 20% за претходните 3 години тие не ја поминуваат. Значи, постојано сте одличен, прва лига сте, не сте паднале во подсојуз, па да имате голема разлика, за да ве оданочат. Некои земји зафатија со некаков умерен пристап и од банките, некои се повлекува, имаме нели они принцип што беше кај италијанската влада, бидејќи имаше некаков страф, па реакција на банките и така натаму. Но со вакви профити кои што еве за 9 месеци речи си допираат 200 милиона евра во банкарскиот сектор, мислам дека треба да се поведе сметка и за ваквите трендови. Господин Гацо, спорите со премиерот Ковачевски, кој од една страна председателот на владата вели дека имаме најниско ДДВ во регионот и најголема листа на производи од овластена стапка, повластена стапка од 15%. Од друга страна, вие денови оценивте дека даночната реформа е пресилен збор и дека државата ништо не направила реформски во овој дел. Реформа е нешто сериозно. Значи, реформа е да воведете, например, прогресивен данок. Зборувам ке персоналниот данок на доход. Се тргна со таа иницијатива, па по бурните реакции... Се вративме, ретерировме назад. Може имало причина. Втора работа. Реформа е да воведете исто сегментирано доначување на компаниите. По успешните повеќе. Исто зборувам за неква прогресија кај данокот на добивка. И ова со најниските даноци. Предпоставувам сите сметаме дека во регионот е и Босна и Херцеговина. ДДВ-то таму е 17%, не е 18%. Втора работа, сите персонални даноци таму се 10%, исто како кај нас. Во Бугарија се 10%. Така да кога употребуваме збор дека се најниски во регионот, треба барем како додаток, додавка да кажеме дека покрај нас и некои други, тоа од времето кога имавме трка кон дното, сите кои сакаат да имаат најмали даноци, кај нас остана таквото решение, но се разбира, не сметаме дека тоа е лошо решение. Но за да имате ниски даночни стапки, мора да имате голем број на даночни обврзници и широка даночна основа. Сивата економија од 33,4 да ја намалите на 17, 18 до 20%. Тоа е реформа за мене. Значи, во таков контекст, ова што го употребувам дека реформа е сепак нешто посериозно, отколку да намалите стапка, не знам, да некој призове да ги исклучите од 18 до 10 да ги однесете на 5, тоа е само реструктурирање на актуелното законско решение. Зголемени се просечните плати, кои всушност го полнат пензијскиот фонд, но дали државата и буџетот
може да го понесат товарот во ситуација кога, например, и пензионерите бараат зголемување на пензиите, се чувствува подолг период социјално незадоволство меѓу граѓаните генерално. И луѓето се сосема во право кога велат ако има за вас дури 78%, за нас барем треба да има 30%. Но бизнисот не може толку да испорача. Ние не произведуваме во наводници толку приходи за буџетот колку што се бара. Па добро, и политичарите наши не може да испорачаат доволно резултати, па ама затоа јас велам да им се покачат платите од колку што порастел бруто домашниот производ. Еве, 1,9 платите да вратат назад од март колку што им беа платите, нека им порастат за 1,9. Тоа е мери системот, толку испорачале толку да добијат. Мислам дека во таква ситуација ќе се испотепаат за да расте бруто домашниот производ во однос на она што сега го има. Ова повеќе, како да кажам, шеговито го кажувам во контекст дека треба механизми и алатки, но инфлацијата врати еден страшен процес од времето на бивша Југославија на кој што бевме сведоци. Тоа е процесот на индексација. Тоа значи покачуваме, мериме во однос на покачувањето, па и на тој му покачуваме, тоа му е импут на следниот, па и тој ќе покачи. Значи ние сме веќе вовлезени во таков процес што е дисторзија, значи прави дисторзија во економијата, во смисла секогаш губитници се оние со пониски примања да немаме дилема, но ваквите очекувања дека треба да растат и пензиите, а велиме растат платите, дел нели се плаќа социјален придонес за пензионерите, сега таму ќе се истроши тој повисок процент на наплата на социјалните придонеси во зголемените пензии, но во структурата релативните броеви се важни. Пред 6 години објавивте критика за неконтролираните банкарски маржи за 500 на 100. Денес банките се, она што испомнавме, вртат огромни средства на нивните конта. До кога банките ќе бидат во своевидна лежерна ситуација? Никој не ги чепка. Утрово, од вчера, завчера имаше една анализа на Народната банка, тоа се они извешти што ги праќаат. Повторно го проверив овој со однос на каматите, во смисла на депозитите и на кредитите, не е намален за ниту 1% каматната маргина. Повторно е 500. Тоа дека за 50 насто им се зголемени профитите оваа година. Апсолутно, апсолутно. Но каматната маргина и сега им е 5 пати. Значи, 500% во однос на влезните камати, излезните им се поголеми. Не постои индустрија што има таква профитна маржа, бидејќи каматната маргина кај банките е она што е профитната маржа, односно трговската маржа кај обичните трговски субјекти. Да не забораваме дека и банките се трговски друштва, работат за профит. Особено се важни, не велам, бидејќи се крвотокот на економијата. Но и тука имам свој ставови веќе. Ако министерот за економија најавува дека ќе направи закон со кој што ќе ги лимитира маржите во трговијата на 10, односно 20% заради заштита на цените, зошто да нема лимитирање на банкарската маргина кај каматите за 10 до 20%. Ако депозитната камата е 2%, кредитот е да е 2,40, поголема за 20% од депозитната. Значи, ова се суштински тектонски математики кои што покажуваат каков е односот на државата кон едни како кон други. Затоа треба многу внимателно и особено кај банките да се направи регулација. Тука пред се мислам Народната банка има особено важна улога за да не се претера во тој јас помеѓу депозитните и кредитните камати. Очигледно дека тие што се задолжуваат плаќаат прескапо, каматите во 2023 значително се покачија, за разлика од депозитите кои што има мал умерен раст. Благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам за можноста. Следете разговор со Павле Гацов, даночен експерт по кратката пауза. Продолжуваме со останатите содржини и гости за ово издание на ТВ Магазинот Тренинг. Гледате не.